Драги сограѓани, драги пријатели, денеска е 11 октомври, што току положивме свежо цвеќе на луѓето кои имале големи идеи, имале големо срце, почнале нешто ново, почнале револуционерна борба и револуција заедно. Значи, да се подсетиме на овој ден и да одадиме должна почест не само денеска и секогаш да размислуваме дека луѓето ги давале своите млади честопати животи и слично за една поинаква, подобра иднина. Тоа е и причината зашто денеска ќе имам разговор со ваташани во Ваташа, во 19 часот во Ваташа, бидејќи таму пак почнали и други работи, бидејќи таму почнала многу одавна и овај писменоста, таму почнала духовноста. Доаѓале разноразни големи луѓе од Хилендар и така великодостоинственици, учители, какви учители. Джино тука бил учител и други учители и така натаму и така. Таму е почнала и револуционерната борба, односно организирањето на почетокот на оној век. Не се само Страшо Пенџури, Димката, Ангел Габро, секој се големи имења од новото време, мислам од Втората светска војна. Но нивните родители и на едниот, и Димитар, и Ташо, значи татковците нивни, уште на почетокот на векот почнале во организирање на револуционерната борба. Од таму јас вечер ве поканувам сите ваташени кои живеат и тука, ги поканувам сите свештеници. Вечер да дојдеме таму учители во Ваташа и не мора да се учители во Ваташа, затоа што на вистина Ваташа давала и нема причина зашто да не веруваме дека и во иднина ќе дава големи токови, големи луѓе, големи духови од таму, духовни луѓе и слично тоа. Од таму јас само толку сакам сега да најавам дека веќе сме во 19 часот, сите ве поканувам, бујрум во Ваташа.